православна ризница на Каналусу. Факт е дека сме во еден вид на духовно робство кое ни го наметнува западниот концепт на живење. Речи си, сите нешта се искомерцијализирани, а сето тоа не го одминува ни современиот православен човек. Во контекст на ова би го споменала празникот на вештерките, празнувањето на Свети Трифун и Свети Валентин, и како истите се толкуваат меѓу верниците. Годинава, почитувани гледачи, празникот Свети Трифун се паѓа на истиот ден со задушница, кога се посетуваат гробовите на починатите близки. Па многу суеверија се поврзани токму со овие два празника. Зборуваме во православна ризница и наш вечерашен гостин е дјакон Димитар Арсовски од православниот храм Свети Великомаченик Ѓорги во Кочани. Само да споменам дека започнува на Канал 8 нова серија емисии од православна ризница во која освен со дјаконот Димитар Арсовски ќе разговараме и со многу свештеници, мунаси па и со владиката Иларион. Добро вечер, добро ни дојдовте во студиото на Канал 8. Добро вечер. Да ви се заблагодарам најпрво за поканата. Како што веќе знаете, нели, емисијата православна ризница се емитуваше на програмата на Канал 8 телевизија пред некое време, но поради нели технички причини со мал застој беше прекинато, но нели со Божја помош, со ваше разбирање од страна на екипата и уредништвото на Канал 8 телевизија, ќе продолжи да се емитува секоја недела со нели со нов концепт, што е нели за поздравување и се надеваме дека голем број верници ќе гледат оваа емисија, бидејќи нели знаеме дека целта на оваа емисија да ги едуцираме, да ги доловиме на верниците основите на православието и нели да се запази она мисионерско просветна дејност при храмот посветен нели на Светиот Великомаченик Ѓорги во Кочани. Ќе зборуваме за теми поврзани со духовниот живот, да. Кажав кои ќе ни бидат наши гости. Ви споменавте недела, но емисијата нели ќе се митува понеделник во 20:30 со репризни изданија во вторник во 18:40 и понатаму и други репризни изданија. Јас споменав во најавата дјакон Арсовски дека ќе зборуваме вечерва за оние теми кои се актуелни и поврзани со духовниот живот. А тоа е за славењето на Свети Трифун и Свети Валентин, а тука и задушница се паѓа на исти ден, па ќе ги објасниме малце овие празници. Да започнеме со славењето на Свети Трифун. Кратко за Свети Трифун ќе да кажеме и како се празнува, има суеверија многу поврзани со овој празник, па ќе ги објасниме. Да, значи, поведете. Не би се задржал многу на животот, односно на житието на Светиот Маченик Трифун, бидејќи за таа тема имаме премногу зборувано. Да. Значи, сега бидејќи светот буквално и глобално село, оние кои што се заинтересирани за или подолго житие на Светиот Трифун може да поверат на интернет. Во интерес на времето ќе се задржам на оние теми кои што не загрижуваат нас како свештенство, нели и како црква. Кога велам црква, зборувам за нели за црква како објект и со сите нели вработени во него. Туку зборувам за заедница на луѓе кои што веруваат во Исус Христос и го исповедаат нели Христос како Бог. Накратко, светиот маченик Трифун живеел во средината, односно во почетокот на третиот век, потекнул од сиромашно семејство, но воспитан во православниот дух и тоа што од мал нели покажал љубов и ревност кон верата Христова. А во неговото житие се забележува дека бил сиромав и се занимавал со чување на гуски. Но нели додека ги чувал тој постојано неговиот ум бил возвишен кон Бога и значи усредно се молел. Ја упатувал своите молитви кон Бога, размислувал, созерцувал, расудувал. И нели во тоа време знаеме дека кога се до доаѓањето на царот Константин и со нели давањето на оној познатиот Милански едикт во 313 година кога се дава слобода на православни, односно на христијаните за исповедување на нивната вера, се до тоа време црквата, односно христијаните биле сметени за секти и биле прогонувани. Значи сите оние кои што не се откажувале од Христос биле мачени, па дури убивани, така е случајот и со светиот маченик Трифун кој откако нели бил предаден на властите, наклеветен дека е православен, дека е христијанин, тој не сакајќи да се откаже од својата вера во Христа, најпрво бил мачен подоцна, нели и му била пресечена главата со меч,
Тоа е едното предание, а друго предание е зачувано дека тој починал на нели за време на неговото мачење, односно на неговите нозе биле заковани клинци и бил врзан за бесен конј кој што нели трчајќи светител бил принуден да трча по него, па така издивнал, но како и да е, нели од овие не можам со сигурност да потврдам кој е начинот на неговата смрт, сепак тој со нели за време на неговото мачење покажал надчовечки издржливи сили, но сепак нели неговиот живот завршил како сведоштво и во слава на Бога, нели сведочејќи дека нема поубава смрт од она, нели да го дадеме животот за исповедање на верата, за верата во Христа која што е нели спасоносна. Тоа е краткото житие на Свети Трифон. Многу повеќе би сакала да се задржиме околу соеверијата поврзани со овој празник. Споменавте вие дека Свети Трифон е заштитник на овоштарите и на лозарите, но луѓето често знаат тоа да го изопачат и на друг начин го толкуваат празнувањето на овој светител. Дека се поврзува со Свети Трифон пијаницата, мораме да ги кажеме тие работи, затоа што нели така и се во православи, во помеѓу верниците. Па затоа да објасниме дека тоа е заштитник на лозарите, но не и пијаница. Многу лошо се толкува самиот маченик. Да, интересно, нели со празнувањето на Свети Трифон, па и нели на Светиот Валентин, во кој што ќе позборуваме во вториот дел од емисијата, е тоа што, еве да речеме конкретно за Свети Трифон, како што кажав, чувал гуски. Значи, тој немал никаква додирна точка со лози, нито бил лозар, а нито пак бил пијаница. Знаеки дека, нели, според пишаното во посланието од Светиот апостол Павле, кој што зборува дека нито блудниците, нито мажеложниците, нито предавниците, нито нели пијаниците не можат да се здобиат со Царството Божјо. Така за таквото толкување дека Светиот Трифон бил пијаница е апсолутно неточно, бидејќи, нели како што кажав, некој да биде свет мора да живее непорочен живот, како што живеал нели Светиот Трифон, знаејќи дека пиењето значи само по себе не е грев, туку опивањето нели конзумирањето на алкохол во преголеми количини е грев, знаејќи дека Светиот Трифон нели не бил пијаница и така го нели достигнал својот степен на совршенство и нели дури маченички пострадал. Таквите учења дека Светиот Трифон бил пијаница, тоа буквално според црквата да се дава таков назив на светител, епитет е поградно, да не речем и недостоинствено, но нели луѓето тоа малкуми не знаат дека нели Светиот Трифон не се бавил со лозарство, туку тоа дошло пред се бидејќи нели знаеме дека во традиција на токму на денот посветен на Свети Трифон се закројуваат лозијата, се бара молитвена застапнешто преку свештенството, нели се упатуваат молитви кон Бога за побогат род. Сето ова си има нели своја позадина, но таа традиција е оддамнина. Некои еминентни теолози зборуваат дека дури таа традиција започнала некаде во околу 4. и 5. век, се со цел да се оттргне влијанието на кое бидејќи се празнувало во тоа време култот кон нели од старогрчката митологија, знаеме дека Дионис е бог на виното, токму на овој ден според некои нели теолози се славел денот на Дионис и за да нели се отргне тој култ кој што знаеме дека во тоа време грците па и римјаните сите празници ги прославувале со пријадување, со опивање, со гозби, со танцување, со блудствување, па оделе до таму што нели принесувале човечки жртви. Значи со цел да се отргне таквиот душепогубен начин на празнување, а и да се даде нели христијанска димензија на одреден празник и сето тоа нели да биде безболно, луѓето полесно да го прифатат, токму Светата Црква како модус, како начин на нели грижејќи се за своите верници, благословила и определила на овој ден да се закројуваат лозијата, нели се со цел полека да се истисне култот кон Богот, кон виното, и таквата традиција нели само по себе не е лоша, а и црквата има таа власт да прави промени на одредени празници, еве како што е промената на датата на Божик, археологијата и хертологијата, црквна науката за празници сведочи дека нели Христос нито бил роден во на 25 декември, туку
а бил роден на друга дата, но да се нели истисне култ кон Богот на Сонцето, е преместен Божик. Тоа се случило во времето на Свети Јован Златоуст, нели, тоа е друга тема. Сакав да објаснам дека црквата има таа власт. Значи е преместен празникот се со цел да се, како што веќе кажав, да се истисне култот кон Богот на, на виното Дионис и нели да се добие христијанска димензија, значи да се молиме на Бога за побогат нели род. Значи тоа е накратко. Сакам да споменам дека на овој ден се слави и празникот или денот на влюбените свети Свети Валентин. Тука ќе објасниме повеќе за тоа дали треба ние православните христијани да го празнуваме тој празник и кога Свети Валентин се празнува вистински во православната црква. Значи медиумите го направија своето, како што кажавте на почетокот, нели буквално живееме нели по некоја шема на западно празнување, на западен начин на празнување, но нели таквата таквиот тренд и таквото нели таквото духовно робство, слободно може да кажеме дека не ни е наметнато, бидејќи ние самите некако ги причекавме сите тие трендови, еве како што е денот на вештерките, денот на влюбените со широко отворена на широко отворена врата, кое што нели дојде како една, да кажеме, романтична приказна за тинеџерите кои што нели ја се на почетокот на својот љубовен живот, кој што ја доживуваат како една романтична нели приказна, ја доживуваат убавината на љубовта, но и горчината и сета болка што ја носи. Та, што се однесува до празнувањето нели како што веќе кажавте, се поклопува со празнувањето на Светиот Трифон, но Светиот Валентин е светител кој што е познат нели на православната традиција, бидејќи имаш овде две спротиставени страни кои што тврдеа, едни велеа дека нели настана забуна дали е католички, нели то дојде како плод бидејќи ни беше наметнато од западната култура, но Светиот Валентин е нели како што кажавме конкретна историска личност, светител кој што исто како светиот маченик Трифон својот живот маченички го дава за да сведочи на верата Христова, тој бил епископ Интерамниски кој што град во Италија. Живеел во 4-тиот век, а се нели до онаа голема поделба, големата схизма како што нарекуваат теолозите, нели на поделбата на, на христијаните на православни на римокатолици во 1054 година. Значи до како што кажа 1054 година сите светители кои што нели се и се познати на црквата влегуваат и во редот на православните и во редот нели на на католиците без разлика нели на кое место тие живееле. Така да Светиот Валентин е светител кој што е познат нели на православната традиција, неговото житие е запишано и во нели охридскиот пролог на владиката Николај. Оние кои што сакаат да го да се запознаат со неговото житие можат слободно да отворат на нели официјалната страна на Македонската православна црква на mpcorg.mk. Има блог житие и неговото житие се наоѓа нели на на 12 август на 30 јули по стар стил, може да прочита кој всушност бил Светиот Валентин, што правил, во кое време живеел, како починал нели сите. Значи во православниот календар се празнува на 12 август, како што рековте. Зошто тогаш се празнува на Свети Валентин, што се поврзува со овој ден 14 февруари? Значи преместувањето е направено од страна на западната црква. Да. Значи, а ние тоа сме го прифатиле, всушност. Односно, верниците кои не се упатени во ова. Да. Затоа го слават католичкиот Свети Валентин. Да, бидејќи, нели, како што кажав, тоа го слават помладата генерација на, нели, на луѓе кои што, нели, паѓаат на таквата романтика, нели, делат подароци, очекуваат изненадувања. Мислам, барем според мене, малко е Бог создал 365 дена за да љубиме, љубовта да ни биде возвратена, нели, да приредуваме изненадување, па така тоа својствено изненадување овде се куби бидејќи сите оние нели кои што очекуваат поклон и не подарок не е некакво изненадување од како ќе ги добијат. Но историјата ни сведочи дека како што кажав дека ваквото преместување на датите е извршено од страна на Римската црква, бидејќи токму на
на 14-ти, нели, февруари, овде се славил во Рим, се славиле празниците Луперкали, празници кои што биле посветени на волчицата, која што, нели, според нивната митологија ги одгледала браките Ромул и Рем, основателите на градот Рим. Празник кој што бил, нели, буквално пагански, се празнувал на следниот начин, значи на тој ден нивниот многобожечкиот свештеник жртвувал коза или јаре, кое што, нели, е умилена храна на волкот. Од тоа, откако била вадена утробата, нели, на животното, од кожата се сечели некакви тенки лентички, кои што се нарекувале февруар, најверојатно доаѓа, нели, и името на месецот февруари токму тоа влече корен од овој спомен. И двајца голи момчиња премачкани со крв од жртвата трчеле низ градот и ги удирале девојките. Ударот од таквата кожа бил сметан како голем благослов, како, не знам, како плодност, и целото тоа празнување завршувало, како што кажа, со пријадување, опивање, блудствување во чест на љубовта, нели, па дури со принесување на човечки жртви. И токму, нели, исто црквата, барајки начин да ги спаси верниците од ваквиот начин на празнување, го поместува празникот на Светиот Валентин, кој што, нели, бил познат како свештеник кој што зборува за љубовта, но не како што нам не е принесено сега да зборува за љубовта, она еротската љубов помеѓу маж и жена, току зборувал најмногу за љубовта на човекот кон Бога и за Божјата љубов, значи љубовта од страна на Бога, а од страна на Бога кон човекот. Такви споменици имаме зачувано неколку од него, бидејќи тој праќал писма до слепата девојка Јулија, каде што, нели, зборувал токму за повозвишената љубов, за љубовта кон Бога. Но, нели, сето тоа од западната култура добива нова димензија и, нели, се велича љубовта помеѓу маж и жена, што секако не е точно. Нели, се пласира некои мислење дека тој дури тајно ги венчувал луѓето, што, нели, темелејќи се на литургиката како наука, не можеме да се согласиме со ваквото мислење, бидејќи во времето кога што живеел Светиот Валентин, немаме пишена форма на Света Тајна венчање, нели, како што имаме денес, а никогаш, па и до ден денес, не може една венчавка да биде извршена на тајно, мора да има барем двајца сведоци, комот и старосвотот се сведоци. Значи, сета целото тоа мислење дека венчавот тајно апсолутно паѓаат во вода и се, нели, за да добие тежина празникот и величањето на љубовта, тоа е кажано, што апсолутно не е прифатливо од страна на православната црква. Значи, кај нас ваквата традиција на праќање подароци и љубовни картички во православието не ни е позната. Нели, ја има во западниот свет, но ликот на Светиот Валентин не е познат, како што кажав, може да го прочитаат неговото житие, кое што на 12 август. Би рекла дека празникот на љубовта постои во православната црква, а тоа е кога се празнува вера, надеж и љубов. 30 септември, така ли? Па да, видите. Значи, не е изоставена љубовта, како што рековте, мимо православната црква, и не е православната црква против љубовта, посебно љубовта кон Бог, како што споменавте, но и она благословена љубов помеѓу маш и жена. Но се празнува на 30 септември. Да. Значи, целото православие, целата христијанска религија се темели буквално на љубовта. Ја знаеме, нели, она позната 13-та глава на до Коринтијаните од страна, која што е напишана од светиот апостол Павле, каде што, нели, зборува за љубовта, каде што вели, нели, да зборувам на сите човечки јазици, па дури и ангелски, штом љубов немам, ништо не ми значи. Дури Бог од љубов го создаде светот, од љубов го создаде човекот, значи целата твар од љубов кон човекот, кој, нели, направи престап кон Бога. Често ке се средни и Бог е љубов, нели? Да, Бог е апсолутна љубов. Тој од љубов дури, нели, зеде човечко обличие, слезе на земјата, беше распнат, значи, за спасение на луѓето, нели, со самото распнување на Христос, љубовта победи, гревот беше распнат и, нели, луѓето добија шанса за вечен живот. Така да, дори и самите светители кои што секој ден ги имаме од пред се од љубов кон Бога, нели, страдале за него, јави како што е со светиот
мачи Ник Трифон, доколку той немал вистинска љубов кон Бога, можел, нели, без грижа на совест да се откаже, да се откаже од Христос, да ја земе, нели, многобожечката вера како своја, нели, да го спаси својот живот. Но тој, мајки, буквално пламена љубов, која што, за жал, денес малкумин од нас, нели, имаат во овој модерен и динамичен свет, нели, горел од љубовто кон Бога и тежнел што побргу да се соедини со Христос, па затоа и, нели, со својот живот сведочи за таа љубов, која што љубов му е возвратена, нели, во, на небесата. И само да го заокружиме овој дел од емисијата за Свети Трифон и Свети Валентин, Свети Трифон ќе се празнува и во нашата Кучанска црква, православниот храм Свети Великомачени Ѓоргиј, во колку почнува литургијата, да објасниме. Значи, ќе си има литургија, така, за во чест на светителот. Значи, секош во конкретно во храмот посветен на Светиот Великомачени Ѓоргиј, се служи литургија секоја недела, нели, како мало воскресение, секој петок во спомен на распнувањето на Христос и, нели, на големите и на оние средни празници се служи Света Божествена литургија. Секојаш утрената ни започнува, нели, во 7 часот, додека литургијата некаде околу 8 часот започнува, нели, некојаш порано, некојаш покасно, во зависност од, нели, колкава е должината на утрената богослужба. Значи, сите оние кои што сакаат, нели, да просат молитвено застапништво од Светиот Трифон, слободно нека дојдат во храмот да ги упатат своите молитви заедно, нели, со другите верници, со свештенството, бидејќи, нели, Христос има речено каде што се двајца или тројца собрани во моје име, јас сум со нив, а знаеме дека храмот е буквално домот Божи, каде што, нели, христијаните се собираат и ги упатуваат своите заеднички молитви кон Бога. Во најавата споминавме дека во оваа мисија ќе објасниме и тоа дека годинава, нели, Свети Трифон се паѓа со задушница на исти ден, па тука веднаш се појавила суеверија помеѓу верниците, повеќе и ви можете да ги кажете тие суеверија, затоа што доаѓаат, кај вас прашуваат, па дали треба да се посетат вечните почивалишта на починатите, на своите близки, и имаме многу суеверија, може ли да ги кажеме? Значи, кој сте и како буквално, да ги објасниме? Бевме бомбардирани последните две недели со телефонски повици, токму на ова прашање, нели? Бидејќи кај народот постои, како што кажевте, суеверие, дека доколку, нели, еден, редко се случува овие два дена да бидат, нели, во исти ден, да се поклопат, но, нели, луѓето под, буквално, ќе кажам, подлага на демонот кој што е непријател на се, нели, што е добро, се што е Божјо, на се што е убаво, го користи суеверието, нели, за да ги прелага, па така, буквално, кај луѓето се појави едно мислење, дека, нели, токму оваа година не треба да се посетат вечните живеалиште на нашите починати во Христос, кој, нели, црквата учи дека тие не се мртви, туку се живи во Бога. Знаете, интересен е како дошло до ова суеверија, може да кажеме дека станува збор за игра на зборови, бидејќи во овие краишта повозрасните верници, нели, за Свети Трифон го нарекуваат Свети Трипон, и Трипон ги асоциирало на трупање. На трупање, така. Да, демек имало повеќе, не знам, смртни случаеви, кои што, мислам, ваквото мислење се... Значи, нема поврзаност. Нема поврзаност. Исто така, старите велат да не се работи нешто лошо, за да не се трупа, исто така, да се смеат луѓето повеќе, да не плачат, за да не се трупа плачење. Значи, сето тоа нема абсолютно никаква врска со празнувањето. Не со празнувањето, ниту пак со здравиот разум. Такво е, нели, празнувањето и со нагорешници има, исто така, некоја... Да. Мислење, значи, овде името на празникот ги асоциираме, постои, не знам дали сте чули, дека според месечината има новина, кога е ново месечина, и овде во овие краишта, да, тогаш се прави се, тогаш се почнуваат некои нови работи, може би веридби, свадби, така натаму, да, значи гледат луѓето, посебно по старите. Да, посебно по старите гледаат на тоа, што апсолутно нема врска, што може месечината да ти влијае, нели, на животот. Да. Ги поздравуваме, нели, верниците кои што, нели, малку збунети од ваквите толкувања на празниците се јави и, нели, побара одговор од свештенството, да, и можеме да кажеме дека имавме добро разбирање, ќе апелирам посебно до оние, нели, пак ќе кажам, повозрасните жени кои што, нели, не ги обвинуваме, но можеби така биле научени, доколку нешто не знаат,
нека се консултираат со свештенството, нели, да не доаѓа до вакви заблуди, бидејќи вака буквално стануваме за посмев, нели, и на неверниците, а пред се и на, на демоните. Јако Нарсовски, на крајот од емисијата е веден апел за сите оние кои го празнуваат Свети Трифона и треба да се празнува, но сепак треба да има, да се има умереност во јадењето и во пиењето. Значи, како што многу пат имаме кажано, црквата не познава друг начин на празнување, освен ели оној стандардниот кој што е литургиски. Значи, доколку сакаме да бидеме вистински христијани, најпрво треба, нели, да се упатиме во храмот на заедничка соборна литургија, да ги упатиме заеднички молитвите кон Бога, додека, нели, ваквиот начин кој што се празнува Свети Трифон со јадење и со пиење не е познат на православната традиција, на православното предание. Значи, може, како што кажам, благословено и јадењето и пиењето. Но и закројувањето на лозијата. Да, закројувањето на лозијата е традиција, кој што, нели, како што кажав, како дошло до неа, кое што, нели, апсолутно не е лошо и во склоп со преданието на црквата и е правилно да се, нели, закриваат лозијата со, нели, со молитва. Сакав да кажам, ќе го цитирам овој пат светиот Јован Златоуст, кој што зборувајќи за, нели, за пијанството како грев, кажувајќи ги о страшните последици, вели дека луѓето што пијат, ако се плашливци, кога се пијани, стануваат најголеми херои и генерали, доколку си сирома си стануваат кралеви. Со тоа кажувајќи дека буквално, кога пијат, нели, го губат својот разум и не знаат што прават, а како што кажавме, нели, како што вели апостолот, за пијаниците нема царство Божјо, така да сите оние кои што се декларираат како христијани, зборам како вистински христијани, не традиционалисти, во, нели, овие денови, бидејќи беше актуелно ова прашање по интернет страните, видовме дека, нели, оние што се декларираат во наводници, ќе кажам, православни, велат дека ние нема да го славиме Валентин, нема да праќаме подароци, туку, нели, ќе го славиме Трифон, како што ни учи верата, со црвено вино, со, нели, седенка. Апсолутно не е точно, бидејќи на ниту едно место, во ниту еден канон нема такво правило дека ние одреден празник треба да го празнуваме, нели, со пријадување и со опивање, туку напротив, православието учи да бидеме воздржани во јадењето и пиењето, да употребуваме толку храна и пијалци колку што ни е потребно, нели, да го задоволиме нашата глад и нашата жед, додека се прекумерно, нели, човечки недолично, бидејќи тогаш струваме полоши од самите животни, бидејќи животните знаат колку им е доволно, додека, нели, луѓето кога понесени од бранот на алкохолот, буквално го губат разумот и го губат Божиот лик, односно, нели, слободната волја, го губат разумот како својство кое што го има само човекот. И уште сосема за крај, влеговме во седмицата во која не се јаде месо, значи седмица пред великденските пости, да објасниме. Дали среда и петок може да се конзумира млеко и млечни производи? Значи, сега сме во последната подготвителна, така наречена подготвителна недела пред Великиот пост. Значи, оваа недела целата не се употребува месо, додека млеко, млечни производи и јајца може да се употребува се до... И среда и петок, така ли? И среда и петок, додека, нели, веќе од наредниот понеделник започнуваме со Великденскиот пост, кој што, нели, трае се до Воскресение Христово, кај народот познат како Великден. Според типикот пропишан од православната црква, овој празник се празнува на следниот начин, значи од понеделник до петок не се употребува масло, сабота и недела е дозволена употреба на масло, додека риба е дозволено, нели, на празниците благовештение и на цветници. Многу пати сме кажали дека оваа шема на постење не е важечка за сите, значи секако доколку се побара благослов од духовникот и доколку се добие истиот тој благослов, посебно за оние категории луѓе, како што се, нели, почетници во верата, возрастни луѓе, болни луѓе, луѓе кои што имаат тешка физичка работа. Дојлки, бремени, деца. Жени, да. Таквиот начин на пост, како што го кажав, нели, може да биде ублажен. Значи, и да напоменеме дека само воздржувањето од храна е едно помошно средство на вистинскиот пост, кој што, нели, пост треба да е духовен, во кој што треба да живееме во воздржание, со засилена молитва, правење повеќе добри дела, нели, повеќе да размислуваме за Бога, за нашите гревови,
позасилено да се молит, да се молиме, да се каеме, да се исповедаме, нели, како круна на целиот наш подвиг, макар, нели, и за време на постот, да пристапиме кон путриот Христов, да се соединиме со Христос преку, нели, светата тајна причест. Дјакон Арсовски, јас ќе се заблагодарам што одвоивте време за нашите гледачи да дојдете во канал 8, да можеме да објасниме, нели, се нешто поврзано со тековните празници и со оние кои ќе следуваат неделата пред Великден, пред започнувањето на постите за Великден. Верувам дека и понатаму ќе се работуваме, повторно ќе бидете наш гости. Се надам, би ми било задоволство, нели, доколку се укажат приликите, ќе позборуваме за некои теми за кои што немаме зборувано, нели, како што е некои теми од областта на космологијата, на догматиката, теми кои што посебно интересна зона, како да кажеме, интелектуална маса на луѓе, каде што некои, нели, работи не им се доволно јасни, па така ќе пробаме да ги објасниме, бидејќи знаеме, нели, Библијата е пишувана на еден стил кој што бил достапен за луѓето кои што живееле тогаш и, нели, кои што били интелектуално многу поназад од денес, па така, нели, темелејќи се на толкувањето од светите отци и, нели, на оние луѓе кои што ги проучувале светите писма, да им го објасниме значењето, но, нели, тоа се надевам ќе биде во најблиски идни. Ќе имаме можност, кажавме дека што току започнуваме со серија емисија од Православна Ризница, па со Божја помош ќе успееме да им објасниме на сите оние кои сакаат да слушнат нешто повеќе за теми поврзани со духовниот живот. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и вам. Почитувани гледачи, тука ја завршуваме оваа емисија на Православна Ризница. Верувам дека го привлековме вашето внимание со зборувањето за празнувањето на Свети Трифун, Свети Валентин и на задушница која се паѓа заедно со Свети Трифун. Се гледаме следниот понеделник, кога кажавме дека ќе поканувваме гости, други мунаси, свештеници, па и владиката Иларион, а веќе за следниот понеделник, еве, можам да најавам дека наш гостин ќе биде архимандритот на Лесновскиот манастир, отец Дамаскин. Доведување до следниот понеделник.